Во нашата здравствена установа, која што е специализирана и единствено таков вид во државата, во делот на стационарниот дел, услуги може да добијат гериатриски палиативни пациенти. Под гериатриски пациенти се сите оние возрастни лица кои што се над 65 години, кои што страдаат од некој акутно влошување на болест или се во терминален стадиум на болеста, додека пак во делот на палиативните пациенти тие не се ограничени со возраста. Сме имали ситуации каде што има и млади лица кои што се во некој терминален стадиум на болеста, најчесто се малигните болести. Додека пак во делот на специјалистичко консултативните кабинети, бидејќи ние сме јавна здравствена установа, преку системот на мој термин услуги може да добијат надворешни пациенти, тоа се сите оние лица кои што се над 18 години, претходно соодветно препратени дали од страна на нивниот матичен лекар, дали од страна на други колеги, кај нас се прават специјалистички прегледи од типот на интерна медицина, неврологија, психијатрија, дерматовенерологија, физикална терапија и слично. Исто така во рамки на установата функционира и биохемиската лабораторија, додека пак во делот на диагностика вршиме ехо на срце, на стомак, на уринарен систем, на тироидна жлезда, дензитометрија, исто така како услуга ЕЕГ и слично.